Вчера околу 14 часот на излегување од мини маркет во тетовското село Горно Седларце, додека се упатувал кон својот во близината паркиран автомобил, 61-годишник бил удрен од возило Голф 4 со тетовски регистарски таблици, управувано од 25-годишен жител на истото село, негов роднина. Од удирањето, лицето паднало на асфалтот, а набрзо неговиот роднина уште еднаш се обидел да го прегази, но тој успеал да се тргне настрана и да се фрли на предната хауба од возило Мерцедес со скопски таблици. Тогаш Голфот удрил во Мерцедесот и го оштетил, пошто веднаш заминал од селото. Но, бидејќи неговото возило било оштетено, го оставил на излезот од селото и избегал во непозната насока. Повредениот бил пренесен во Тетовската клиничка болница, укажана му е лекарска помош и пуштен е дома. Извршен е увид. Фотодокументирано е возилото Голф 4 и пренесено во полициското одделение Жеровјане за натамошна постапка. Жител на гостиварско Горјане пак вчера пријавил дека на 14-ти овој месец околу 17 часот непознати сторители му одзеле девет грла добиток, и тоа четири бика, две крави, две телиња и една јуница, кои се напасувале во близина на неговото бачило во местноста Враце. Од полицијата информираат дека работат на разрешување и на двата случаи и пронаоѓање на сторителите.